prvi rodendan, evo, srećan neka mi vidi rodendan od nas site. Треба да мотивирам што поголем број на жени да спортува. Затоа сум горда што сум во овој клуб, бидејќи од лека мажите и жените се равноправни. Секен први роден. Секен роден. Ова е за мене најдобро место што постои на светот. Среќен први роден, КБ Кавадора. Одам на кикбокс, за да се останам. Секи огромна чест сакам да честитам мојот прв роден ден од Богутена кикбокс клубот Работнички Андора. Име да знаете како секој сме добивале во тебе, но пријатно сум изненаден и позитивниот импакт што успеавме да создадеме заеднички во оваа една година. Работнички Андора, хвала ви што ме примивте да ви бидам нов член во вашето семејство и среќен први роден. Епа дечки, помина една година, не ми е жал што ја малтретирав, се гледаме на трени. Среќен роден.